Dobar den, prvi dnevnik na regionalnata телевизија О2. А во него ке гледате како се движат цените на јагнешкото и јајцата пред Великден. Јавното предпријатие Охридски комуналец проведе акција за чистење на туристичката населба Лагадин. ТАФ го пречека новиот лет на Визер од Будимпешта. С големен број на патници на македонските аеродроми. Се е подготвено за петтото издание на Котфест. Основното јавно обвинителство Струга поднесе кривична пријава за царинска измама, а на Алфабет на репертуарот на Охридскиот народен театар. Во дневников и избор на вести од светот и спортот, а вообичаено и овој дневник го започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Цените на јајцата и јагнешкото пред Великден исти како и лани. Утре од 5 до 17 часот Охрид без вода. Русија и Америка ќе ја освојуваат Вселената. Пред Великден, јагнешкото месо и јајцата со непроменети цени. На 10 дена до најголемиот христијански празник, килограм јагнешко се продава по цена од 260 до 300 денари, додека цената на табла јајца се движи од 150 до 230 денари. На 10 дена пред најголемиот христијански празник Великден, јагнешкото месо во Охрид се продава по цена од 260 до 300 денари за килограм. Од охридските месарници велат дека годинава цената на јагнешкото месо е речиси иста како и минатата година и не се очекува драстична промена во наредните денови. Цените ќе останат исти како што се и сега. Се надевам дека нема се зголемата побарувачката. Веќе месвајката однапред ни е дадено со нарачки што треба, например, да се количини кокави ќе треба, мислам, за велиденските празници. Стабилна е цената и на јајцата. На Охридскиот пазар, табла јајца се продава по цена од 150 до 230 денари во зависност од класата. Производителите велат дека како и секоја година интересот е голем и тие не очекуваат да има промена во цената. Нормално, како и секоја година, пред Великден се купуваат јајца. Христијани сме, нормално. Си знат кои купуваат јајца кои што не пукат, знат тие. Цената на јајцата е стабилна, како и до сега, од 150 до 220-230, така. Ќе има доволно јајце и цената е таа. За граѓаните цените за сега се прифатливи, но додаваат дека досегашната пракса покажала дека секоја година пред најголемиот христијански празник, производите наместо да бидат поевтини, поскапуваат. Цените се нормални. Сега зависи за кого како, мислам, според джебот. Меѓутоа би требало да се попристапни, сепак е најголем христијански празник Великден, и би требало по тој повод баш да ги снижат цените, а обично на пазариве тогаш ги зголемуваат. Моето мислење е тоа, мислам. Цените се нормално како пред празник. Мора да се имат средства за Великден да се купит. Дали очекувате дека ќе има зголемување на цените? Па и да има, ќе купиме пак. Јас не гледам нешто тука спорно. За празник мора да се имат пари. Сега за сега не се скапи, мислам, а вели дека ќе се поскапат. Очекувате ли да поскапат? Ампа очекувам. Тоа е редовно секоја година. Исто и на месото, и на јајцата, и на зеленчукот, и на зрзаватот, на се. Освен јагнешкото и јајцата, граѓаните набавуваат и бои за јајца, чии цени се движат од 10 до 20 денари по пакување, а во последно време неизбежен декор се и великденските прекривки, кошнички и украси со великденски мотиви кои се нудат по најразлични цени. Јавното предпријатие Охридски комуналец во пресред на големите празници, како што е Великден, но и првомајските празнувања, со засилено темпо ги спроведува активностите за чистење на Охрид и најпосетените туристички населби во околината. Денеска се расчистуваше населбата Лагадин. Екипите од јавна хигиена во јавното предпријатие Охридски комуналец денеска ја чистеа туристичката населба Лагадин. Како што информираат од предпријатието, темелно беа исчистени улиците и тротоарите во оваа населба, при што се отстранети земја, песок и паднати лисја од дрвата. Сакаме да посетителот добие
поубав печаток за Охрид во однос на чистотата на јавно прометните површини и во однос на уредувањето на зелените јавни површини во градот. Секако дека и ние, како и другите востителски објекти, се припремаме во тој аспект, што поубав амбиент и поубаво светло да го прикажеме нашиот град. Од јавното предпријатие Охридски комуналец најавуваа дека активностите за чистење на јавните површини во градот пролетва продолжуваа со засилено темпо, со цел, како што велат, Охрид да биде чист пред почетокот на туристичката сезона. Инаку туристичката населба Лагадин, која е сместена на источното крајбрежје од Охридското езеро, е една од најатрактивните и најпосетени за време на главната туристичка сезона. Со традиционален воден мост и сечење торта, симболизирајќи го почетокот на новата воздушна линија, аеродромскиот оператор ТАФ Македонија на Скопскиот аеродром Александар Велики денеска го пречека авионот од Будимпешта на Визер, одбележувајќи го отварањето на новата рута меѓу двата главна града на Македонија и на Унгарија. Новата нискотарифна линија со погоден распоред на летање, чија фреквенција е два лета неделно, ќе донесе пристапни можности за патување, при што македонските патници ќе можат да го откријат величенствениот главен град на Унгарија, како и 61 друга дестинација низ Европа, достапни на нискотарифната мрежа на Визер од Будимпешта. Патниците што го планираат нивниот одмор или викенд во Будимпешта и подалеку можат да ги резервираат своите билети на vizer.com со цени кои почнуваат од 890 и 9 денари. Воведувањето на оваа линија меѓу Скопје и Будимпешта од страна на Визер денес е важен чекор напред за македонското воздухопловство, бидејќи со ова се исполнува поварувачката на пазарот што остана отворена во изминативе 5 години, односно од февруари 2012 година. Со овој потек на Визер да ја воведе бараната линија Скопје-Будимпешта, ние сме сигурни дека патувањата ќе бидат многу полесни и дека нашите патници ќе бидат задоволни. Дополнително очекуваме оваа линија да придонесе за пораст на туризмот, како за бизнис размената меѓу двете земји, Македонија и Унгарија. Изјави Алпер Ерсој, генерален директор на ТАФ Македонија. Авиокомпанијата ќе се обраќа на линијата Будимпешта-Скопје-Будимпешта два пати неделно, односно секоја среда и недела со пристигнување на Скопскиот аеродром од Будимпешта во 12 часот и 25 минути и со заминување од Скопје за Будимпешта во 13 часот. Истакнувајќи ја нашата посветеност кон клиентите од Скопје, новата услуга што почнува денес до Будимпешта ќе донесе уште повеќе можности за патување по најниска цена, вклучувајќи откривање на прекрасната Будимпешта заедно со 61 друга дестинација низ Европа што се достапни преку мрежата на Визер со најниски цени за авионски билети од Будимпешта. Освен тоа, директната услуга ќе го стимулира дојдовниот туризам во динамичниот главен град Скопје и ќе ги зајакне деловните врски меѓу двете држави. Се радуваме на натамошната соработка со Скопје Скопскиот аеродром и на воведувањето по достапни можности за патување за македонските патници. Изјави Сорина Рац, менеджер за корпоративни комуникации во Визер. Покрај генералниот директор на ТАФ Македонија Алп Ертунга Ерсој и представниците на Визер, на церемонијата за дочек на летот од Будимпешта на Скопскиот аеродром Александар Велики присуствуваше и министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, како и амбасадорот на Унгарија во Македонија Дукс Ласло Иштван. Во 2016 година Визер како водечка авиокомпанија во Македонија превезе преку 1 милион патници на нискотарифните линии од Македонија, што представува пораст од 27% на годишно ниво. Прикажувајќи ја својата посветеност кон македонскиот пазар, авиокомпанијата поддржува повеќе од 750 локални работни места во сродни индустрии и постојано инвестира во својата растечка мрежа, нудејќи 29 линии до 13 земји од двата македонски аеродрома во Скопје и во Охрид, вклучувајќи ја и линијата од Скопје до Будимпешта, што започна на 2 април. Бројот на патници превезени од двата аеродроми во Македонија во првите два месеци од годинава е зголемен за 9%. Податоците од ТАФ Македонија, кој што стопанисува со аеродромите, покажуваа дека во овој период од аеродромите во Скопје и во Охрид се превезени 238.180 патници. Минатата година услугите на македонските аеродроми ги користеле 1,8 милион патници, односно на годишно ниво бројот на патници бил зголемен за 15%.
8,9%. Зголемувањето за 8,9% имало и кај бројот на летови, односно реализирани биле 16.883 летови. До основното јавно обвинителство Струга е поднесена кривична пријава против правно лице од Кичево и од говорното лице Г и од Кичево поради постоење на основано сомнение дека сториле кривично дело царинска измама. Како што информира Царинската управа на Република Македонија, пријавените дали лажни податоци за стоките при увозно царинење, кои влијаат на пресметката за наплата на царина и други увозни давачки, со намера правното лице да избегне делумно плаќање во вкупна вредност од 1.568.910 денари. На 28. април минатата година во Царинската испостава Струга за потребите на правното лице за увозно царинење е пријавена текстилна стока со вкупна вредност од 7.873 евра. Заради вршење детална контрола е извршена контрола во кабината на возилото, при што под душеко за спиење во списание помеѓу листовите се пронајдени копии од фактура идентична како приложената кон декларацијата, но на многу повисока вредност. Поради постоење на основа сомнение во поглед на вредостојноста на фактурата, се обративме до Царинската администрација на Република Турција, информираат од Царинската управа на Република Македонија. Врз основа на добиениот одговор се утврдило дека вистинската вредност на фактурата изнесувала 140.302 евра, пошто Царинската управа е утврдила реалната царинска вредност и извршила дополнителна пресметка за наплата на царински долг. Се потврдиле и избегнати увозни давачки во износ од 1.568.910 евра. Остануваат уште два дена до почетокот на петтото издание на Котфест. Како што велат организаторите, се е подготвено за јубилејното издание на фестивалот, кој што годинава ќе понуди доста богата и интересна програма. Се е подготвено за петтото издание на Котфест. Како што вели Вилијам Асијама, еден од коосновачите на Котфест, остануваат уште неколку ситни детали, но до петок, кога и почнува фестивалот со еднодневната конференција Котференц, се ќе биде подготвено и фестивалот ќе протече во најдобар ред. Настанот всушност 90% е подготвен. Вообичаено, како и секој настан, има уште неколку работи што ги финализираме. Во моментов сме фокусирани на конференцијата, која ќе се одржи во петок. Очекуваме од 300 до 340 гости. Како што можете да замислите, тоа е многу работа, подготовки за се да помине во најдобар ред. Јасна Тренговска, како основач на Котфест, истакнува дека како и секоја година, така и оваа, фестивалот има уникатна и надградена програма, но за прв пат истата вклучува поголем обем на активности кои се соодветни за поширока публика. Според неа, она што е значајно за јубилејното издание е дека годинава на Котфест доаѓаат и на вистина големи звезди. Гостите за Котфест Маратон пристигнуваат уште утре, значи утре во текот на утрешниот ден очекуваме сите битни гости, предавачи, ментори, жири, веќе да пристигнат во Охрид. Планирана е доста интересна програма, која што ги вклучува сите овие гости, нели почнуваме со прва неформална средба, собир со сите овие гости на 6 вечерта, пред самиот настан, каде што ќе ги брифираме, ќе ги запознаеме малку подобро со настанот и со екосистемот во Македонија. Веднаш после тоа, нели, следниот ден наутро почнува конференцијата, каде што сите присутни млади луѓе ќе можат навистина да научат многу од искуствата кои што овие гости можат да ги споделат. Паралелно започнува и тридневното бизнис експо, каде повеќе стартапи и компании од индустријата ќе се представат во свој изложбен простор. На 8 и 9 април ќе се одржи Котфест Маратон, 32 часове надпревар за тимови во развој на технолошки идеи и прототипи. Избрани се 27 тимови од вкупно 57 пријавени, кои годинава ќе се надпреваруваат на маратонот во три категории: јуниори, студенти и професионалци. За прв пат оваа година ќе се организираат и практични мултидисциплинарни работилници кои се отворени за пошироката публика. Во четврток, 6 април, поради редовни годишни активности од 5 до 17 часот ќе има прекин во водоснабдувањето. Од меѓуопштинското јавно претпријатие Проаква водовод Охрид информира дека во четврток екипите на претпријатието ќе вршат интервенции на водоводната мрежа, односно превземање на редовни годишни активности како што се измивање на резервари, водоводни линии, поправка на транзитни водоводни системи и санација на вентили од поголеми профили, како и санација на
водомерни шахти. Акцијата опфаќа измивање и дезинфекција на сите резервари и водоводни линии, поради што ќе има прекин на водоснабдувањето во град Охрид и околните населени места, чии што водоснабдителни системи се под надлежност на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква, работна единица Водовод Охрид. Прекинот ќе биде од 5 до 17 часот. На репертуарот на Народниот театар во Охрид на 7 и 8 април ќе биде изведена театарската представа «Аналфабет». Се работи за комедија, работена според Бранислав Нушича, во режија на Георги Ризески. Театарската представа «Аналфабет» се занимава со луѓето кои црпат голема моќ од функциите на кои се поставени во општеството и ги злоупотребуваат привилегиите за лични интереси, без оглед на последиците што ги предизвикуваат. Во улогата на Максим Благадуша е Горан Стојановски. Никола Тодоровски го глуми ликот на Митре П. Клатипатлак, а Стрезо Стаматовски е Румен Вујаклија. Елизабета Стефановска се јавува како Магдалена Лапајковска Дупева. Сценограф на представата е Зоран Николовски, а костимите ги изработи Ванчо Василев. Во представата «Аналфабет» се користат пиротехнички средства и токму затоа таа не се препорачува за возраст под 14 години, информираат од Охридскиот народен театар. Благовештение на Пресвета Богородица ќе се служи во петок на 7 април во Црквата Света Софија во Охрид. Дебарско-Кичевската епархија ги известува православните верници дека задутре, петок, 7 април, во Катедралната црква Света Софија во Охрид ќе се служи света архиерејска литургија по повод празникот Благовештение на Пресвета Богородица. Богослужбата ќе започне во 8 часот и 30 минути, а Сонија ќе чино начелствува неговото високо правосвештенство, митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господин Тимотеј. Во петок на 7 април во градската библиотека ќе се одржи интересен настан за историјата на бојадисувањето и окрасувањето на великденските јајца во Русија. Библиотеката Григор Прличев и почесниот конзулат на Руската Федерација во Охрид на 7 април 2017 година во 12 часот во читалната на библиотеката организираат настан по наслов «Историјата на бојадисувањето и окрасувањето на великденските јајца во Русија од древноста до колекцијата Фаберже, посветен на празникот Великден». На настанот ќе присуствуваат почесниот конзул на Руската Федерација во Охрид професор доктор Велимир Стојковски. Во рамките на настанот посетителите ќе можат да слушнат предавања за историјата и современите тенденции на уметноста на украсувањето на јајца, а исто така ќе можат да земат учество во работилницата за уметничко украсување на декоративни великденски јајца. На крајот на настанот гостите ќе бидат почестени со руски чај и со колачи. Во дневникот на одва почитување следува графички приказ на временската прогноза. Првиот дневник заврши. Имајте пријатно попладне со програмата на регионалната О2 телевизија.